Медицинската сестра од детската клиника воопшто не го повредила 3-месечното бебе, чие семејство излезе со јавни обвинувања кон неа. Ова го утврдила стручната комисија на клиниката, а го потврди и директорот Реджеп Мемеди. Модринките на телото на бебето се појавиле по земање крв за анализа и целиот случај првиот човек на клиниката го нарече недоразбирање, а семејството и сестрата на крај си подале рака. Немало апсолутно никаква намера на медицинската сестра за нанесување повреда. Туку тие хематоми, односно модринки на десната рака, настанале во текот на процедурата земање венска крв. Сметаме дека најверојатно во основа причина за алармирање на случајот од страна на родителите е едно недоразбирање меѓу дедото на детето и медицинската сестра, која се случило претходно на ден 7.7.2024 година и губење на довербата на родителите кон медицинската сестра. Министерот за здравство пак Арбен Таравари изјави дека се уште го нема добиено писмениот извештај од комисијата, но потврди дека нема никакви докази дека намерно било повредено бебето. Некакви докази дека намерно тоа е направено нема, така да ја кажав и на почетокот, да бидеме внимателни, да ги слушаме и двете страни. Не верувам дека постои здравствен работник кој што би бил подготвен да повреди дете од 3 месеци. Целиот случај дополнително доби меѓуетнички карактер по обвинувањата на семејството дека наводно станувало збор за етничка нетрпеливост кај сестрата кон мајката на бебето, пошто следеа и реакција од дел од политичките партии. Дополнително директорот на клиниката и министерот за здравство отидоа во посета на семејството пошто Таравари најави отказ од работа за сестрата ако се докаже дека случајот е вистина. На прашањето дали правилно постапиле без прво да се направи проверка, да се слушне страната на сестрата, но и дали се избрза со прирани заклучоци, Таравари и Реджепи со одговор дека пациентите мора да бидат сослушани. Апсолутно, јас ќе продолжам, ќе посетам секој пациент кој што ми пишува и лично и во веќе знаете, Вибер и Ватсап. Не сносиме ние одговорност за коментарите на индивидуалци. Ама зашто вечерта значи, ние ние одговараме за конкретни, за официјални податоци. Реакции за случајот претходно имаше и од Унијата на медицински сестри и од здравствените синдикати кои апелираа пред да се напаѓа медицинскиот персонал со сериозни обвинувања, надлежните темелно да го испитаат случајот.